Еј, поздрав на сите, оре, каков бас, пичков газ. Еј, рима имаше ова. Каков бас, пичков газ. Загадуј ша, или ти га фолк рапер, или ти га турбо фолк рапер, или ти га мачкина кашлица, куро здрави. Нема врска. Поздрав на сите, добро дојдовте назад на каналот на Благадуша. Ми се најде некој еш овде зад мене, ме, што да правам. Така да, добро дојдовте во моето ново видео, луѓе. Какво е моето ново видео? Ќе ви кажам, останете, значи, моето ново видео е јако. Што кажам, сега ќе речете: „Тапа“, и ќе го исклучите видеото. Ова го уклjuvam од Иван Ајнштајн. Сакам да ве известам, пошто реков дека ќе ве известам. Ако ме следите на Инстаграм, Стефан Благо со сите со мали, трети ми дадоа после тој блок што ви реков во видеото, после вториот ми дадоа уште еден трет кој ми траеше до вчера, до 30-ти. И вчера тој блок заврши. И не ми дадоа повеќе блок, значи сега сум многу среќен, многу јак. Следете ме на Инстаграм, одиме со многу јак контент. Стефан Благо со сите со мали, повторувам повторно. Буквално денеска малце најавава ќе украдам од различни јутубери, ќе ја направам во една. Така да, денеска го снимаме најјакото видео во Македонија. Дали е така, тоа ќе каже мојата девојка што ме снима тука, значи тука ме снима мојата девојка. Клепни вака да видам дали е така. Ти клепни со телефонот горе-долу. Ете, значи мојата девојка не знае да клепа буквално, да клема, тро лево-десно да клема, ама битно клемна. Дали си ти мојата девојка, кажи? Те скрша. За ова после погадо. Цела рака в газ после. Ете сега сите во коментари го копираш Џанго, го копираш Иван, курац, па, ама шо, мор ми гајле, бе. Ми гајле. Буквално, така. Денешното видео туторијал како вие да скокате на креветот. Значи, овој кревет, овој му види го шо бој е распоставен. И само вака. О, газната коска ја руши живите. О, знаеш, го удрив да се налетне стои, да нема нешто. Стварно го удрив. А, да? Ако? Браво! О, газната коска ја повреди. Се надам дека не ми се видеа моите Calvin Klein боксерки од Кина. Сега буквално најава ја издолжив, зошто имам кратко видео. Денеска шетаме, тоест не шетаме денеска, видеово е снимено пред можда две-три недели пред, кај што сум со поголема брада и со поголема коса, така да не шетаме денес, не шетале тогаш. Ајде, ќе речем како, денеска одиме во различни будки, продавници и прашуваме многу чудни ствари. Пример, одиме, пример, во будка каде што се продава лото, прашуваме дали имате леб и сирење. Пример, прашуваме во месарница дали имате трилече, така да, ајде да преминеме во видеото и да видиме што ќе биде. А, да, мојата девојка ќе каже дали е така видеото. Е, научи да клима со глава. Ај, кажи, кажи, да, речи, јас сум, да. Ајде, речи. Не, не. Да, јас сум. Да. Најглупата девојка. Моли вакво те машка да биде. Иначе, овој вака ќе имате Инстаграм од мојата девојка. Дали нечиш? Нечиш? Добро, ќе оставам. Ајде да преминеме на видеото. Престани. Здраво. А, дали имате нешто, ми рекоа дека има овде за брада растење нешто повеќе? Не? Кај може да најдеме такво нешто? Нешто ме снимате сега, да се снимаме? Не. Не знам кај. Ми рекоа нешто шеќерчиња, нешто мастики. Те слика сака ти се, немаме такво нешто, не, дечко. А кај може да најдеме такво нешто? Не знам, искрено појма немам. Фала. Здраво. Страшатела со вкус на смоква? Страшатела со вкус на смоква. Да. Така ми рекоа. А чоколада со вкус на вишна? Не. Добро, фала. нели? Се ова да биде. Ајде. Леб имате? Не. Не, не држите леб? Не. Ајде. Круасани, ако ти брка работа. По леб ме прати и сирење, няма ништо. Колку треба за двете? 60. Здраво. Здраво, повелете. Една наличка, имате наличка? Има, ете ги. Има тука? Има на она наличка. Наличка? Налив за лотото да напишите? Ами да купам. Аха, има сега. И рековме за За лотово, да. Да плати, напишувам, налив се све. Има и 10 денари. Има, еве, еве за налив.